Кога си пратеник треба да вредиш нешто, бе, да ти вреди тоа што го збориш, да ти вреди позицијата, да ти вреди карактерот, да имаш морална етичка вертикала. Не може партијата да биде над вистината. Не може да немаш став, да си лигло. Не може. Барем ја така мислам и затоа немам политичка кариера, но драго ми е. Денеска можам вака да кажам, да погледнам у камера. Што сум направил ја? Ајде да видиме што направиле они. Ги ставаат таму и поради тоа и сум на суд со ДПМНЕ. Ги ставаат таму по многу сомнителни линии, посебно ако се пратенички. Така, се разбираме у контекст на Северина, на што мислиме, така? Па ме влече партијата по судови. Мојата партија, некогашна. И ова искача со тоа рачињата, никој, па треба да му е срам. Значи, ако више немаат став, ако не се мажи, ако немаат критичка моќ на расудување, ако немаат кохонес да се спротивстават, па барем треба да ќутат, бе. А ова на ништо не личи. Направен е парламентот собир на идиоти.